Здруженијето на новинарите оценува дека вчерашната одлука на Европскиот суд за човекови права е голем ден за слободна демократска и европска Македонија. Црно на бело имаме потврда од Европскиот суд дека во Македонија се прекршува правото на слобода на изразување. Тоа повеќе не е перцепција, туку е ноторен факт утврден од релевантен Европски суд, се вели во соопштението. Иницијативата на жени од Шуто Оризари остро реагира на огласот за доделување јавна набавка за изградба на отворен пливачки базен во општина Шуто Оризари, објавен од Агенцијата за млади и спорт во вредност од над 600.000 евра. Тие укажуваат дека Ромите во Македонија живеат во исклучителна сиромаштија и висока стапка на невработеност, ромските деца се неисхранети, имаат лоши услови за живот и ограничен пристап до основни здравствени услуги. Директорот на Државната видеолотарија Дане Кузмановски ќе добие 24-часовно животно осигурување со државни пари. Тој не е единствениот директор кој ги користи државните пари за лични бенефиции. Нова ТВ објави и дека генералниот директор на Државното стамбено претпријатие Цветко Грозданов и четворица неизвршни членови на одборот на директори со пари од буџетот ќе добијат животно осигурување.